На првиот училишен ден денеска му се израдуваа првачињата во петте основни и во подрачните училишта во општина Кочани, кои дотерани, возбудени, а некои помалку исплашени, се појавија во школските дворови заедно со родителите. Пред училишните згради и во училниците се сретнаа со своите наставници и со новите другарчиња со кои ќе другаруваат низ учење и заедничко растење. Инаку новата учебна година во петте основни училишта во Кочани ќе започнат 259 првачиња, колку што се запишале заклучно со 1 септември годинава. Заедно со првачињата од 1 до 9 одделение во Кочанските основни училишта, настава ќе посетуваат 2206 ученика. Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов, честитајќи им го почетокот на учебната година, посебно на првачињата, ја истакна поддршката од општината за овие ученици и за социјално загрозените семејства во делот на издвојување на средства и на други помагала. Сакам да ја изразам и поддршката која доаѓа од страна на општина Кочани во облик на финансиска поддршка за сите првачиња во износ од 3000 денари кои ќе им бидат доделени на учениците запишани во прво одделение и поддршка во училишни помагала и училишен прибор за социјално ранливите категории. И во исто време ќе ги препознаваме успесите, постигнувањата на учениците во повисоките одделенија и ќе ги наградуваме и ќе ги поддржуваме во продолжувањето на континуитетот и постигнувањето на успешни резултати во целиот период на нивното образование. На крај, сакам да ја посакам среќен почеток на прводеленците, многу успех на учениците во прва година на средно образование и очекувам дека ќе ги постигнуваат соодветните квалитети, резултати во својот процес на образование и воспитување. Првиот училишен ден на првачињата им го честиташе и директорот на основното училиште Никола Карев Александар Андов, кој истакна дека тие овде во неговото училиште ќе имаат навистина извонреден прием и извонредни услови за учење и за напредување. На сите првачиња сакам да ви честитам и да ви посакам една успешна учебна година. Ќе се соочат со нови предизвици, но затоа сме ние овде со наставниците да ги олеснеме тие предизвици, а после тоа да се гордееме со сите нивни успеси и да бидеме горди и како училиште и вие како родители. Директорот на основното училиште Кирил и Методи Даниел Кралев ја искористи приликата да ги информира родителите за функционирањето на паралелка за продолжен престој на учениците, која ќе функционира во текот нова година, но и плановите дека во наредната година ќе се бара оформување на уште една втора паралелка за продолжен престој. Денес во нашето училиште се одржа една кратка приредба за да им посакаме добре дојде на новата генерација на правачиња во нашето училиште, после која кратка приредба, значи, наставниците започнаа со прозивање на учениците по паралелки и по оделенски раководители. Оваа година, оваа учебна година во нашето училиште имаме запишано 85 правачиња, кои што се распоредени во 4 паралелки овде во Централното училиште и една паралелка во подрачното училиште во село Бели. Исто така би сакал да напоменам дека од оваа учебна година во основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани за прв пат ќе биде организиран и продолжен престој за учениците од прво до трето одделение. Според извештаите на раководниот кадар, сите основни училишта подготвено ја започнуваат учебната година, меѓутоа со познатите проблеми околу нецелосното обезбедување на учебниците.